Почитувани, пратеничката група на ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата денеска во Собранието на Република Македонија ќе поднесе предлог закон за изменување на Законот за пензиско и инвалидско осигурување, со кој повторно бараме да се врати старото законско решение со кое изминатите години пензионерите континуирано добиваа зголемување на пензиите. Со овој предлог закон, пензионерите ќе продолжат да си го добиваат заслуженото покачување на нивните пензии. Со овие законски измени што ги предлагаме, ќе се укине штетниот закон кој го донесе Социјалдемократскиот сојуз, со кој им се скрати правото на поголема пензија од околу 500 денари на над 310.000 пензионери. Со предлог законот за изменување на Законот за пензиско и инвалидско осигурување, што го поднесуваме, се врши враќање на претходното законско решение, со кое се вршеше усогласување на пензиите на еден многу поповолен начин, отколку со измените кои што ги спроведе владата на Социјалдемократскиот сојуз со актуелниот закон. Со законските измени на Социјалдемократскиот сојуз се врши усогласување на пензиите, но не и реалното зголемување. Власта веќе 3 години брутално манипулира и си игра со трпението и достоинството на пензионерите. Наместо ветеното зголемување на пензиите, пензионерите од Социјалдемократскиот сојуз добија кратење на пензиите и на тој начин Социјалдемократскиот сојуз им ја намали куповната моќ. За разлика од Социјалдемократскиот сојуз, ВМРО-ДПМНЕ и кога е на власт, и кога е во опозиција, секогаш е тука и се грижи за потребите на граѓаните, со посебен респект кон пензионерите. Апелираме до колегите од парламентарното мнозинство да го прифатат овој предлог закон, кој што ќе го подобри квалитетот на живот токму на оваа категорија на граѓани. Сметаме дека грижата за пензионерите треба да биде континуирана секоја година, како што тоа го правеше ВМРО-ДПМНЕ, додека беше на власт, а не на нив да се мисли само кога се ближат избори, како што тоа го прави оваа влада предводена од Социјалдемократскиот сојуз. Почитувани пензионери, вие заслужувате достоинствени и спокојни пензионерски денови, а ние сме тие кои што имаме обврска да ви ги обезбедиме.